Хезболах рече дека нападот на северната граница на Израел е одговор на смртта на тројца нејзини членови во израелските напади, што ги зголемува стравувањата за израелските сили дека ќе мора да се борат на два фронта. Во меѓувреме, бројот на загинати и во Израел и во појасот Газа се зголеми бидејќи борбите продолжуваат таму. Цитирајќи официјален представник на Хамас, специјалистот за тероризам Мири Айсин, вели дека вооружените лица на Хамас се уште би можеле да се кријат во Израел. Систематското откритие сега гнездата на теророт што ги изградија во и околу него, тоа е нешто што може да трае со денови. Ова се опасни времења. Зборуваме за однапред испланиран масовен напад со масакар. Според мислењето на Айсин, Израел мора да продолжи со нападите врз Хамас додека не се уништи воената способност на групата, но таа забележува дека копнената инвазија на Газа би била комплицирана. Треба да дојдеме до терористичката инфраструктура на Хамас, што значи дека тие дојдаа со илјадници и се уште имаат десети цилјади внатре во појасот Газа. Можеш само преку копнен упад да стигнеш до гнездата на теророт. Каде се тие гнезда на теророт? Во срцето на појасот Газа, внатре во населбите, во бегалските кампови и во самите згради. Израел соопшти дека извршил воздушни напади врз повеќе од 2600 цели во Газа, поттикнувајќи ги обвинувањата за израелски злосторства врз палестинските цивили. Газа во моментов страда од геноцид. Израелските воздухопловни сили напаѓаат стамбени населби, убивајќи до овој момент 1000 палестински цивили, а речиси половина од нив се деца. Во исто време Израел работи на меѓународната арена за да пренесе поинаква приказна. Многумина во Газа предупредуваат на растечка хуманитарна криза. Израел ги исклучи струјата и водата во енклавата, а тамошната електрана треба да престане да испорачува електрична енергија. Стотици илјади палестинци ги напуштија своите домови, плашејќи се од израелски напади и се засолнети во училишта и други објекти.